Мечта. Обои ми го денот. Осветли ми ја ноќта. Протерај го сомнежот и стравот. Те барав далеку, а те имав близко. Дишувам светлина, издишувам темнина. Се е близко и далеку. Те имам и те немам. Самата си дар од Бог, надарена вдахнуваш живот во секој збор, со секој поглед, со секој допир, помислувајќи на крајот, раѓаш нов почеток.